со какви проблеми со инсулин се соочуваат вашите членови? Ја би прво кажал дека денес имаме годишно собрание за извештај за работење, финансово работење на Сдруженијето на дибетичари од Куманово. И морам да се пофалам и да ги пофалам пред предходните председатели. Успешно работење, со добар остаток, позитивно работење. Но, да не биде се добро и фалење, имаме и своји проблеми. Сем основните работи кои се и цели на Сдруженијето за мерење на шекер и откривање на времено, правилно третирање и едукација, се среќаваме и со проблеми. Моментално најголеми проблеми ни представува дистрибуција на инсулинска терапија, понекогаш има, понекогаш нема, но најпроблематично ни е сега во моментот тот, лентите и инструментите кои ни ги даваат, не покажуваат правилно или даваат проблеми. Мислам дека со заеднички сили и со централно раководство од Централното здружение на Сојузното здружение, со сработка со пациентите, но со диабетичарите, ќе биде наскори тоа надминат. Што значи тоа дека е веќе има, ги нема, на колку време се случува ли да дојдете, па да нема, каде ги подигнувате? Како и секогаш во апотеката, односно во Центарот за диабет во Куманово, там ги подигаме, понекогаш нема или нема од одреден тип на инсулин. Најповеќе пак ќе повторам, најголем проблем ни е лентите кои ни ги даваат за мерење само контрола на диабетот, односно на шекерот и инструментите. Како недоволната дистрибуција на лековите влие на организмот на диабетичарите? Може слободно да кажам, најнегативно и не сме да се дозволи. Еве, лично јас имам една месечна доза прилипена, односно не имам, немам подигнато. И може замислите што ќе значи за диабетот, а плюс ако земе на тоа дека тенденција има за промена од хумани во налози и обратното, се ради цена, ради не знам, што е недопустиво. Дали имате информација која возрастна граница во Куманово се диабетичари? Има од најразлична. Прво, тип 1 кои се со сивики од раѓање, во почетните, и што е најтрагично, на 24 декември имавме некој форум предавање, каде што ги истакнувавме проблемите, председателката на Сдруженијето на диабетичарите од тип 1 изложи како проблем дека 173 пациента кои се на инсулинска пумпа, дури и на нив и се шпара, од вкупно 300 и кусур кои се со тип 1, на нив се шпара и се ушпарало по една месечна доза. Што мислам дека е занемарлива заштеда во однос на здравјето кое ќе се наруши на, на самите диабетичари. Така, дали бројот на диабетичари е во постојано зголемување во Куманово? Не само што е во постојано, има многу неоткриени, е најстрашни како диабетичари, не е болест, се додека не премине во болест. Туку е состојба на организмот, каде што има недоволна или неквалитетна промена на материите и нарушен метаболизам едноставно. И главна цел на фактички на Сдруженијето и на сите медицински установи е навремено и предвремено откривање на скриениот шеќер, кој на некој начин прави најголими проблеми по здравјето на луѓето. За крај да ни кажете некоја ваша препорака за диабетичарите? За диабетичарите препорака, по моје, да се трудиме и покрај сите стресни времења, начин на исхрана, социјала, да покушаме да го, така наречен, три осмици. Да го средиме животот, 8 сата да спиеме, 8 сата да се рекреираме и 8 сата да работиме. Некако што знаеме, не е ова лимузина, а кола, па да ја возиме 24 сата, па 36 сата да одмараме. Мора 3 осмици, најмалку 5 км дневно пешачење, пазење на исхрана и тоа е. Фала поно. И мерење, акцијата за мерење утре во Никушта, по да, утре ќе биде, како и секоја година, барем една годишно правиме акција на мерење на шекер, планираме утре да биде во Никуштак и Ропајци. Од колку часот? Во Ропајци ќе биде во 10 сат, а во 12 сат ќе биде во Никуштак.
Секој кој што е од тие краишта таму, нека погледнат, нека дојдат, ќе биде извршена првата акција за оваа година. Фала воно. Фала воно.